15 невработени од Штип се обучија за фасадери. Станува збор за обука која штипската компанија Градител ја организираше во соработка со Агенцијата за вработување. Најпрво ги запознавме со материјалите за фасади, за монтажа на скеле и со вештини за термоизолациона фасада и класична фасада. И сите се здобија со различни сертификати, зашто немат сите исто знаење. Некои се со помошник фасадер, некои самостоен фасадер. Стварно научија. И дел од нив исто ќе задржиме и на работа во нашата компанија. Обуката траеше 4 месеци, а освен теоретски, невработените имаа и практичен дел, кој за нив е особено корисен. Запознаваме многу нови работи у градежништвото, најновите трендови у градежништвото, термоизолациони материјали, звучни и така натаму. Многу, многу ни помогна, што сега знаеме како да ракуваме со тие материјали и како едноставно да ги вршиме тие работи. Но освен што ги учеа материјалите и начинот на кој се работи со нив, во склоп на обуката идните фасадери и лично видоа како се прават материјалите кои ќе ги користат за работа. Имавме посета на фабрика за Силотер во Струмица и таму имаа можност да се познаат со техниката на производство на градежните материјали, значи лепаци, абрип, завршни слоеви. Освен за фасадери, компанијата Градител од Штип организира обуки и за зидари.